Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме тако од риба со салца. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две филети бела риба. За смесата за похување ќе ви треба 250 милилитри газирана вода и 250 грама брашно. За салцата ќе ви треба еден голем црвен домат, една рака коријандер или макдонос, еден црвен кромит, сок од половина зелен лимон, сок од половина жолт лимон и две готови тортилји. За подготовка на овој рецепт користиме делимано лонец од 20 сантиметри. За подготовка на салцата, исечкајте ги доматите на ситни парчиња и на ист начин исечкајте го и кромидот. Ние користиме свеж коријандер кој најлесно можете да го најдете на зелените пазари, но можете да користите и макдонос. Измешајте се заедно, додадете ги зачините, сокот од половина зелен лимон и сокот од половина жолт лимон. Исечете ги филетите од бела риба по должина. Нема потреба да купувате многу скапа риба за овој рецепт, но секако дека поквалитетна риба води до подобар краен резултат. Подгответе ја смесата за похување од брашно и газирана вода. Можете да ја менувате густината доколку го имате природниот осет за тоа како е најдобро. Парчињата риба ги ставаме во оваа смеса и потоа ги пржиме во масло додека не станат крцкави и не поруменат од сите страни. На тортилјите ставете салца, па парчиња од рибата, повторно салца и парчиња од зелениот и жолтиот лимон. За подобар вкус секогаш може да додадете зачинет ориз и пченка или пак полна лажица кисела павлака. Исто така, смесата за похување можете да ја направите од пиво и брашно. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.